Ова е последната седница на Советот на советничкиот состав 2017-2021 година. Дозволете да го искажам моето огромно задоволство. Првенствено од одличната соработка меѓу општината и советниците. Точно, имаше и несогласувања, дебати и полемики, но тоа е здраво, нормално и е одлика на едно демократско општество во кое живееме. Важно е што секогаш бевме единствени околу работи кои беа важни за граѓаните. Голем дел од мандатот ни помина и во ек на светска пандемија. Советот беше тело кое овозможи поддршка токму за најранливите. Преку Советот доделивме средства на Црвениот крст за организација на мобилни тимови за поддршка на граѓани кои беа во домашна изолација. Преку ова претставничко тело на граѓаните обезбедувавме и дополнителна IT опрема за основните училишта, средства за дезинфекција на градинките, помагавме на граѓани во социјален ризик, домаќинства кои претрпеле материјална штета, жителите кои беа соочени со болести. Преку отворена и конструктивна дебата и во рамките на Советот, придонесовме Карпош да биде најтранспарентна општина во државата. Денеска е вратена довербата на граѓаните во локалната самоуправа, нешто што ни недостасуваше. Дел од сегашните советници се кандидати и за новиот општински состав, дел се кандидати на Советот на град Скопје, а дел ќе продолжат и по друг пат. Јас искрено сакам да се заблагодарам на сите вас, и на претседателката и на советниците. Сакам да се заблагодарам и на претходниот претседател Андреј Манолев, но и на нашата сегашна претседателка, професорката Пеливанова, која придонесе за додадена вредност преку начинот на кој се водеа седниците, стручноста и подготвеноста на нејзе и на тимот од општината.